Оперативниот план на службата за заеднички работи за изградба на нова компресорска станица во клиничкиот центар денеска се најде на дневен ред на владата. Како што соопштија оттаму, планот бил разгледан на денешната седница и владата препорачува сите надлежни институции да постапат согласно своите надлежности за да се започне со работа на терен и да се санира проблемот со оперативните сали. Владата го разгледа предложениот оперативен план и со оглед дека планот има фискални импликации и препорача сите надлежни институции и органи да постапат согласно своите надлежности во насока на решавање на предметното прашање. Оперативниот план на службата предвидува дека за замена на опремата на централната компресорска станица со нова, како и замена на инсталацијата, ќе бидат потребни околу 455 000 евра сума во која ќе треба да инвестираат и самите универзитетски клиники. Од службата исто така укажаа дека предстојат низа активности кои треба да се превземат од барање согласност од клиниките за вклучување во групна набавка, подготовка на тендерска документација, набавка и монтирање пробна работа, па дури потоа пуштање во потреба на станицата, а рокот за да се заврши сето ова би бил 6 месеци. Кризата на хирургија пак трае веќе цел месец. Случајот го истражува јавното обвинителство кое треба да утврди дали има елементи на кривично дело, а предмет отвори народниот правобранител кој проверува колку операции се одложени, каков е третманот на пациентите кои се соочиле со одложување и дали се прекршени правата на пациентите.